Одгледувањето голуби станува сѐ популарно хоби. Коце Димитров од село Ангелци е пасиониран љубител на овие птици и веќе цели 55 години се занимава со одгледување на овие миленици. Тој голем дел од своето слободно време го поминува токму со неговите птици. Има околу 100 голуби, како и други видови птици: пауни, кокошки, инки. Желбата уште од мали, рани детски години, брат ми имаше голуби, имаше братучедовци голуби и така, значи, љубител на голуби мора да бидеш, да ги почитуваш и сакаш. Ако не ги сакаш, не можеш да бидеш љубител на голуби. Значи, тоа е голема љубов, за да можеш да одвоиш многу време за нив. Ако се бавиш професионално, треба да изгубиш 7 часа, за да можеш да успееш да ги 7 часа во текот на еден ден? Да, да. Сабајле 3, по ручек 3, ако си професионалец. А дали одгледувањето голуби може да биде бизнис или само хоби? Јас да ти кажам лично како хоби, бизнис, може да има и бизнис, ама ова тешки е овој бизнис, да кажеме. Секој сака да дојде да ти го зема најубавиот голуб, да го плати, а овие другите, за еден голуб да биде добар, за да биде продан, треба да има минимум 3 години, за да има квалитет и да опстане на овој квалитет што го барат купците. И ако нема квалитет, не може некој да ти го плати, па да има бизнис. Иначе ова е повеќе од љубов. Ама и може нешто да продадеш за да добиеш пари за храна, за ова. За да има. Значи, лично вие си го одгледувате од љубов, Да, да, од љубов, да. Не за бизнис. Коце Димитров вели дека голубите се дресираат уште од мали. Се учат да летаат и подалеку од нивната средина, но повторно се враќаат кај својот сопственик. Од мали се дресираат и поголеми, да кажеме, он мора да биде тука, да се усогласи со местото, па да може да не ти бега. Иначе може да бега, да се скрие негде. Така може да излета некаде и да не се врати? Да, да, има. Има повеќе пати. Младите поготово може. Пошто јас сум на крајот од село, нема кај мене и се навикнуваат на оваа средина. Димитров вели дека и во иднина ќе продолжи да ги одгледува и да им се радува на своите птици, кои секојдневно им обрнува внимание дури и по 7 часа во денот. Вели дека не е лесно. Потребно е многу време, труд, но и пари. Но ништо не е поголемо од неговата љубов кон нив.